од страна на нашите евалуатори, овој проект беше високо оценет, најповеќе поради неговиот силен европски контекст, но и поради обработката на една исклучително важна тема, а тоа е предприемничкото образование. Колку и да се трудиме да ги доловиме строгите дефиниции на социјално предприемничество, како се разликува од обштествена одговорност, дека сепак НЗС за сите концепти кои што се повикуваат на правење добро за заедниците е филантропијата, односно да се биде добар човек, па понатаму да се биде добар бизнесмен, добар ученик, другар, родител, професор, координатор и сите останати улоги.